Освен посветеност во работата со фокус на борба против сиромаштијата, новата техничка министерка за труд и социјална политика од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Рашела Мизрахи објави дека постојат сознанија за илјадници предмети за нега на трето лице кои биле чувани во фиока. Со слични тврдења, но за огласи за партиски вработувања во државната управа, излезе и Невенка Стаменковска-Стојковски, која е назначена на функцијата дополнителен заменик министер во информатичко општество и администрација. Двете најавија надзор и ревизија на досега сработеното во министерствата. Имам сознанија дека се заглавени дури 8500 предмети за нега на трето лице, меѓународот познато како туѓа нега. Нови проблем посебно ќе се ангажирам во периодов. Нашите информации велат дека постојат сомневања за злопотреба и неосновано узнемање на истата од граѓаните на кои ме најмногу потребна. За само два месеци се распишани огласи за бројка од 4131 работно место во установи во кои забелешките се дека државната администрација е превработена и гламурозна. А од друга страна, од овие вработувања се прави брутална партизација на државните апарати. Заменичката на Мизрахи Санела Шкријелј експресно ги демантира тврдењата за блокирани предмети. Министерството за труд и социјална политика со новиот закон за социјална заштита ја укина комисијата за нега на трето лице поради нејзината нефункционалност и сега потребата за помош и нега од друго лице ја утврдуваат стручни комисии формирани во јавни здравствени установи во состав од тројца доктори специјалисти, стои во демантот. И од таборот на СДСМ денеска беа активни. Се пофалија дека реализацијата на мерката Мој ДДВ дава одлични резултати и за само 2-3 месечја преку оваа мерка граѓаните оствариле поврат на близу 6,9 милиони евра. Од владеачката партија упатија и критики за тимот на дополнителниот заменик министер за земјоделство Трипуновски, кој според нив е доказ дека ВМРО-ДПМН си уште е заглавена во режимската матрица. Веќе следниот месец, односно во февруари 2020 година, започнува исплатата на 3,7 милиони евра назад кон граѓаните за поврат на ДДВ. Сега, само во декември 2019, скенирани се 12,5 милиони фискални сметки, односно постои раст од над 53%. Заедничко за сите овие така наречени советници е тоа што на покана на МЗШВ учествуваа во работни групи за креирање на дополнителните мерки за субвенционирање на кои истите беа корисници. Во наредните денови ќе ја запознаеме јавноста колку овие советници добиле во 11 годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ. Според професорката Мирјана Најчевска, најавите и ветувањата од министрите и замениците во техничката влада се повеќе дел од предизборен популизам, отколку реална можност за само 3 месеци да направат суштински промени во нивните ресори. Објективно, практично, нема шанси за 3 месеци никаква битна промена да се направи. Се она што треба да го прават тие новоназначени функционери, треба да биде во функција на обезбедувањето на фер и демократски избори, кои што не би биле искористени од некоја владеачка структура за само промовирање, односно за дезавуирање на целокупниот изборен процес. Во јавноста веќе се шпекулира дека министерот за внатрешни работи Наке Чулев одлучил да направи смена на началнички позиции во повеќе сектори во МВР во различни градови. Законот предвидува дека Чулев може да направи 15 нови назначувања на челни позиции на сектори, оддели и единици.